Штипските училишта должни како Грчка, тврди СДСМ. 9 образовни институции за грење и училишен превоз направиле долг од 770.000 евра, рекоа на прес социјалдемократите. Речиси половина милион евра должат само две училишта. Најголем долг има медицинското училиште Јане Сандански над 260.000 евра, а училиштето Колен Ектени должи 220.000 евра. Ова се официјални податоци заклучно со 31 декември 2014 година. За социјалдемократите нејасно е како школите парите ќе ги враќаат, зошто годишниот буџет бил рестриктивен, а се скратило токму на образованието. Намален е токму во ставката каде училиштата најмногу должат, а тоа е набавка на стоки и услуги и тоа за 10 милиони денари. Ова најавува уште една долга и студена зима за учениците и нови проблеми и нервози за родителите и граѓаните на Штип. Од друга страна, од општината излегува собствениот одговор. Овие 2 години училиштата во Штип функционираат безпрекорно. Сите обврски се подмируваат редовно, а се редуцираат и старите долгови на училиштето. Општина Штип овозможува и во секое време ќе овозможи наставниот процес да тече без проблеми. За да биде искрен до крај, читачот на листот хартија, кој патем исто така беше директор на средното техничко училиште, треба да каже дали му оставил долг на училиштето на неговиот наследник и колкав бил и колку договори има склучено со закупците на простор во училиштето, за да можат граѓаните да ја разберат сета циничност на она што го зборува. Доволно е да ги погледнеме медиумските извештаи за да се види колку долгови и пустош оставиле неговите партиски колеги како директори во некои штипски училишта. Така, например, се уште на интернет може да се информира дека директорката од СДСМ во основното училиште Ванчо Прке во Штип во септември 2009 година по промената и оставила на наследничката долг од над 4 милиони денари, од кој само по основ на тужби за неплатена нафта долгот е 2 милиона и 100.000 денари.